Ай, добро утро! Ова е групата хайкинг, идеме на Кучкин.ком. Тоа е таму горе, што личи као Степан и Делчедо. Тоа до него е лево речки, мада е од десна страна. Ете ја Марина и Видимче, нашите жолчиња, овој викенд. Идат на ова прекрасно место. Марине, каде се жолчиња? Идат на крајот од групата, така да не го искачува другиот врв. Ова значи многу малечко делче само, каде што така се води као срч. Деки, трима ме фаќа, ние мој малце како потресен. Да, нема врска, Касија, ама цело време држи, а нека не се мирна. Да не зборам, зборам, не слушам. Ляке зборам цело време, не ме гајле. Почне искачувањето на крпестиот предел кон самиот врв. Доле знакот викаше саат и пол, 1 час и 30 минути. Сипар карпа. Тоа е до самиот врв. Васојевички и цело проклети. Мајзерци. Тет, Албанија. И на тоа Македонија. У тој правец. Дека влево редко сте го нема и више е сосема друг свет, нашиот свет. Петра да се ти видат. Телефоните у джеп, еј! На срто телефоните у джеп! Комови, Кучки.ком. Ова е самиот крај. Прилично лесен врв. Ева екипата. Опа, браво Вики. Колка в камен, вака се навали, сам вака со ногата. Огромен. Едва го врати по прва позиција. 1480. Абе чекате да се сликам. 1400? 87, не е на обиќе. Честито. Се матик, ај честито. Добро, добро дојде. Бава, добро дојдето. Ете го натаму, таа е таа екипа. Името која ќе звучи, ќе гласи во македонското планинарство. Ој, како ќе биде? Данијел. И нема постигне го ЕЛ, ел? На седмо место, друго име ке дам. Опа, пичо, чо? И таму по нашето ке се наредиме ние. Браво, Дани. Браво, Даниеле. Де, само усе. Топ, топ, топ. Хајде. Се реши. Планарите идат тоа брзо решение, се бара во секој чекор. Движењето мора да биде потечно и се гледа одма кој може понатаму, кој не. Така да... Чекај, Санја, да им покажеме нашите гледачи. Ајде. Што има в дека? Самата планина си направила конструкција за ние да може да поминеме. Ете го патот, кој води натаму. Таму макатуни, има изворна вода што само моментов ни фали и не чека врвот уште 2,5 нагоре. И еве шо фаѓа нашиот пријател Гоце, каква гледка. Невозможно е ние да видиме шо убавени крие планината од друга перспектива. Ова е негова перспектива. Сега
полека по сипарот. Кон врвот, ете Адина, Андријана, Сања, ти го боро. Его, човекот, садногодецот, ни кажа дека има уште 10-15 минути до врва. И вика, ние то ништа, али ние да ние. Така да, има уште малку. Последната горнина, али доста карпи. Сиде на сите 4. Мораш задолжително, затоа што може да се лизнеш. Еве го патот. Оди натаму и нагоре. На самиот врв пристигаме. Расположението. Колку потежок е врва, толку е посладко на врвот. Е, Фича може да каже колко е сладко. Не, тежок е сладко. Јадам. Готска е нашата легенда. И ново печените. Ти стигна... Кучкин ком врска нема со... Леворечки. Леворечки. Врска. Од лева страна. О, душата ни ја извади, ама многу е добро, вреди. Ајде сега, вади го местниот нарезок. Чки е Данија, да ги представиме черновите, Тонка Кавадраци, Сања од Крушево, Фичо од Дебар. Од Пржино, бе. Еве, од Пржино, девојката. Какво Пржино, бе, Данија? Тоа е Данија од Кавадраци, и ти е таму, дечки, да појава неме, кој се со нас? Ја мислам дека е време да го напуштиме ова место. Паќаш ова, не мене ни... Чичко Боро, зашто Комови? Комови, прекрасна планина и уште по-прекрасно друштво, брате. Топ провод. И убави два технички врва. Да не ги заборавиме. Зашто Комови овој викенд? Зашто Комови? Затоа што не сме биле, сакавме да го истражиме за другата година да не биде уште поголо. Да донесеме нова екипа и да ги скачиме сите три, дознавме нова рута, ќе ти ја пренесам после, и сите три врва во еден ден може да ги скачиме. Така да, биди спрема. I feel free.